Футура 2 е надоврзување на нашата градежна приказна на објектот Футура 1, кој што исто се наоѓа овде на булеварот Борис Трајковски. Еден уникатен проект кој што го започнавме пред 3 години и сега го надоврзуваме со овој дополнителен објект со површина од 17.000 квадрати. Можам да кажам дека сум посебно горда на сето ова што се случи денес во друштво на наши блиски пријатели, соработници, клиенти. Го осветивме камен темелникот и можеме официјално да започнеме со работа, заедно со Господ напред, ослободени од сите други предрасуди и само тежнееме кон градежен успех. Елена Лука Хом е позната по компанија по квалитетно градење, по детални проектантски приказни, по уникатна архитектура, по обраќање на внимание на деталите, по едно квалитетно домување, функционални станови, деловни простори, така да сигурна сум дека и ова ќе биде една таква приказна и тоа нашите клиенти го препознаваат и затоа веќе во проект над 60 на 100 нашиот објект е продаден и понатаму ја развиваме приказната. Но, доколку сакате да имате квалитетен дом, воедно и функционален и естетски осмислен, во ова модерно урбано време, меѓутоа и во време каде што има многу неквалитет, многу импровизации, сметам дека тоа треба да биде Футура, затоа што максимално вложуваме несебично во квалитетната изградба, почнувајќи од конструкција, па се до последниот изглед на објектот, на естетиката и сите други функции. Значи, ова е една извонредна, атрактивна локација на самиот булевар. Нели, воедно кога се зборува за недвижен имот и неговиот избор, секогаш се води сметка за три основни начела: локација, локација, локација. Нема време на старење, која што не може времето да изеде, која што секогаш ќе биде атрактивна и која што, освен функционално домување, гарантира и една одлична бизнис приказна, доколку индивидуалецот, купецот, утре сака да го оттуги имотот од Елена Лука Хом, може слободно да купи поголем, да го реинвестира, затоа што е имот кој што е лесно атрактивен за пазарот, продажлив и може да се менаџира во повеќе правци. И затоа сметам дека Футура 1 е правиот начин и правиот објект кој што ќе ги задоволи сите ваши потреби на вашето домување. Ви благодарам на сите што дојдовте овде, во мое лично име, во името на мојот тим. Ние сме тим кој што победува, тим кој што прави здрави анализи на пазарот на недвижности, во делот на локации, во делот на истражување на градежни материјали, на новитети кои што ги вложува во своите објекти. Затоа и ја следите нашата работа, сметам, секогаш имаме новитети, секогаш имаме некои нови предизвици кои што ги усвојуваме, нови атрактивни градби и затоа ви благодарам што сте наши пријатели. Ја следите нашата работа и се гледаме на нареден објект, на некој нареден камен темелник кој што ќе биде многу набрзо.